Првиот дел од увидот во функционалноста на информатичкиот систем и надзор над примената на одредбите од судскиот деловник во судовите заврши. Како што и досега бевте информирани, потребата од извршување на увид во работата на познатиот АКМИС систем дојде како резултат на извештајот од експертската група предводена од господинот Прибе, во кој беше наведено дека има индиции за злоупотреба на системот за автоматска распределба на предмети во судовите. Министерството за правда, согласно својата надлежност предвидена во Законот за судови и судскиот деловник, изврши увид над примената на одредбите од Законот за судови и судскиот деловник во Основниот суд Скопје 1 Скопје, Апелациониот суд Скопје и Врховниот суд на Република Македонија. Увидот го спроведе работна група која беше формирана од страна на Министерството за правда, а ја сочинуваат стручни лица од Министерството за правда, судии и информатичари. Првиот увид се спроведе во Основниот суд Скопје 1 на 5 октомври 2017 година и на 10 октомври 2017 година. Во Апелациониот суд во Скопје увидот беше извршен на ден 9 ноември 2017 година. Во Врховниот суд на Република Македонија увидот беше извршен на 17 ноември оваа година. Предмет на увид во сите три суда беа процедурите за функционирање на АКМИС, годишниот распоред на судии, процедурата за исклучување на судија од автоматска распределба и прераспределба на предмети, сите одлуки за рачна распределба на предмети. Увидната работна група констатираше недоследност во примената на Законот за управување со движење на предметите во судот и судскиот деловник, како и недоследност во користење на АКМИС системот во Основниот суд Скопје 1 и во Врховниот суд. Во Апелациониот суд во Скопје е констатирано дека Законот за управување со движење на предметите во судот и судскиот деловник се применуваат. АКМИСот е имплементиран и редовно се користи, освен во делот за судска управа. На почетокот да истакнеме дека во секој суд, секоја година, најдоцна до 31 декември, се донесува годишен распоред за работа на судот со кој се определува бројот и видот на судските оддели и специјализирани судски одделенија, претседатели на судски оддели, судии по судски оддели и претседатели на совети. Доколку во текот на годината се појави потреба за менување на годишниот распоред, истиот може да се измени само согласно постапката за негово донесување. Исто така, секоја година се донесува и годишен план за работа на судот и се формира работно тело за управување со движење на предметите во судовите. Во секој суд треба да постојат и внатрешни процедури за одделни процеси при управувањето со движењето на предметите во судот. Во продолжение ве информираме за наодите, односно увидените недоследности од секој суд поединечно. Основен суд Скопје 1, Скопје. Годишен план за управување со движење на предметите во судот е донесен само во 2013 година. Не е формирано работно тело за управување со движење на предметите во судовите. Не се донесени внатрешни процедури за одделни процеси при управувањето со движењето на предметите во судот. Годишниот распоред за работа на судот за 2016 и 2017 година е менуван често и не е испочитувана процедурата за негово донесување. Во рокот речиси две години бил 10 пати менуван, од кои во месец септември 2016 година бил сменет три пати. Не се почитувале одредбите од Законот за управување со движењето на предметите во судовите, согласно кој АКМИСот задолжително се користи при управување со движење на предметите во судовите. Не се користел модулот за автоматска распределба на предметите, а распределбата се вршела рачно. Движењето на предметите не се вршело во насока кон судии, тоа не се евидентирало, а од страна на уписничарот е избран стручен соработник кој вршел избор на кривичен совет пред кој ќе го реферира предметот. При увидот во судот е констатирано дека постојат 860 предмети во кои нема доделен судија. Со ова се доведува во прашање точноста на статистичките податоци во месечните и годишните извештаи за работа на судот и на судиите кои што се доставувани до повисоките судови, Судскиот совет на Република Македонија и Министерството за правда. Исклучувањето на судиите од автоматската распределба на предметите се вршело без изготвување на писмена одлука со наредба и без образложена причина. Тоа се правело само со параф на претседателот на судот, и со телефонско јавување во судската писарница. Пишаните уписници не се заклучуваат, оставени се празни броеви, а истата состојба е и со електронскиот уписник. Апелациониот суд во Скопје. По извршената проверка на водење на уписниците од судската управа е констатирано дека основниот предмет се заведува во АКМИС-от, но сите дополненија на предметот не се заведуваат, туку се зема бројот на основниот предмет и предметот се чува во регистар. Останатите активности кои беа предмет на увид биле исполнувани согласно законските обврски. Врховен суд на Република Македонија. Донесените упатства и заклучоци на работното тело за стандардизација на постапките во судовите не ги објавил на својата веб страна, не се доставувани до Комисијата за стручни мислења за примена на судскиот деловник. Оваа обврска, која е задолжителна според судскиот деловник, не е исполнета. Не било формирано работно тело за управување со движењето на предметите во судот. При промена на претседателот на судот, веднаш се носел нов распоред за работа на судии. Не се почитувала процедурата за годишна промена на распоредот. На пример, во 2017 година годишниот распоред за работа на сите судии бил сменет девет пати. Не се почитувало начелото на специјализација на судиите, односно судии кои постапувале во предмети од граѓанска материја се прераспоредувале во кривична материја и обратно. АКМИС-от се применувал според претходно применета рачна прераспределба на предметите, за што постои писмена одлука од претседателот на судот, но таа не е во согласност со одредбите на судскиот деловник. На овој начин, наместо случаен избор на судија, се добива очекуван избор на судија. Прераспоредувањето на поиминечните предмети од еден на друг конкретен судија. Прераспределбата на предмети не се врши преку АКМИС, туку рачно преку системот се делат предметите на судиите кои се определени за постапување по тој вид на предмети. На пример, за судија кој најавил подолго боледување на почеток на месец јули, а работи на притворски предмети, Оддел за казниви дела, одлука за исклучување од АКМИС-от е донесена после еден месец од траење на боледувањето. На крајот, сакам да потенцирам дека целта на извршениот увид е по укажувањето за лоцирани недоследности, истите да се коригираат од страна на надлежните судови, со цел да се воспостави исклучителна професионалност во работењето на судовите и враќање на дигнитетот и кредибилитетот на судските институции. За таа цел, препораките од Министерството за правда се следни: доследно почитување на Законот за судови, Законот за управување со движењето на предметите во судовите и судскиот деловник, формирање и функционирање на работни тела за управување со движење на предметите во судовите, претседателите на судовите да поднесуваат извештај за реализација на нивната програма за работа до Судскиот совет на Република Македонија, а претседателите на повисоките судови да изготвуваат мислења за работата на претседателот на судот. Да се зајакнат контролите на повисоките врз пониските судови и да се даваат конкретни забелешки и прецизни мерки за следење на констатирани неправилности со цел истите да се отстранат. Министерството за правда му препорачува на Судскиот совет, согласно своите овластувања, перманентно да ја следи работата на судовите во имплементацијата на АКМИС-от и спроведување на Законот за управување со движење на предметите во судовите и судскиот деловник. На самиот крај од ова излагање, информираме дека извештајот од извршениот увид во наведените судови, кој беше изготвен од страна на работната група, ќе биде соодветно доставен до надлежните институции за понатаму да постапат согласно своите надлежности. Исто така сакам да потенцирам дека Министерството за правда, согласно своите ингеренции, и во иднина ќе воспостави пракса на перманентен увид во функционирањето на АКМИС-от и спроведувањето на одредбите од судскиот деловник. Увидот ќе продолжи и во останатите судови на Република Македонија. Игор Стефановски, новинар од Канал 5. До кои надлежни институции ќе го поднесете извештајот со констатираните забелешки со АКМИС системот во судовите? Како што потенцирав, од самата чувствителност на самата материја, ние се решивме овој извештај да биде класифициран како доверлив и се до исходот кој што ќе го добиеме од самите надлежни институции, ќе го декласифицираме, ќе го имате на увид. До надлежни институции кои имаат одредени овластувања да постапуваат по наводите во извештајот. Дали специјалното јавно обвинителство покажа интерес за за извештајот на Кривичниот суд, со оглед на тоа што се води предкривична постапка за поранешниот претседател на Кривичниот суд? Да, имаме добиено барање од Специјалното јавно обвинителство и во согласност со процедурите ќе им го доставиме. Оштетени ли се граѓани со овие злоупотреби, дали може понатаму со овој извештај да бараат ревизија на судските постапки? Ингеренциите на министерот за правда, согласно Законот за судови и судскиот деловник, се толку. Ние не смееме да навлеземе во самата суштина на самите предмети, тоа ќе треба да го докажат другите органи надлежни. А имиња на претседателите на судовите кои што ги правеле злоупотребите? Јас мислам дека за оваа пригода е бесцелно да ги спомнуваме со имиња, кога целокупната македонска јавност ги знае. A keni patur qasje deri tek lëndë të caktuara me emra, për shembull, lëndë ndihmës si monstra ose si populli. U përgjigja. A ka pas ndarje të lëndës lënduar? Faleminderit. U përgjigja në maqedonisht, do ju përgjigjem edhe juve. Ingerencat e Ministrisë Drejtësisë në bazë të ligjit për gjykata dhe rregullores së gjykatave nuk janë në atë drejtim. Do thotë, ne nuk kemi qasje në vetë materien e lëndës. Овие 860 предмети во кривичен, може ли да ми појасните точно што се случува со нив, кои што немаат, не се нотирани, не се нотирани никаде? Не постои. Јас мислам дека не изјавив дека не се нотирани. Туку не е доделен судија. Не се распределени, значи, по нив воопшто не се постапувало. Тоа, јас, знаејќи дека вашиот интерес ќе биде многу подетален околу самиот извештај, тука е претседател, односно членот на работната група, судијата Нанев, па би замолил да одговори на вашето прашање. Повелете. Добро, благодарам. Значи, станува збор за една поголема бројка од 860 предмети по различни основи, според различните уписници кои што се водат во Основниот суд Скопје 1, бидејќи во основните судови во Република Македонија, исклучително во Скопска единица, функционираат најголемиот број на уписници согласно судскиот деловник. Значи, станува збор на сет на предмети по различни уписници како резултат на унапредувањето на судиите во повисоките судови. Значи, сите оние судии кои што биле избрани во повисоките судови, се мисли пред се тука на апелациониот суд, останале нераспоредени, односно недоделени на судиите, што е, се разбира, спротивно на законот, бидејќи останува отвореното прашање што е со тоа и се доведува прашање, нели, и точноста на статистичките податоци. Добро, вие сте судија, така да може би подобро вие ќе ми одговорите. Со каква кривична одговорност би се сноселе претседателите кои правеле злоупотреби? Работното тело, односно комисијата, имаше за цел да ја утврди основаноста, односно имплементирањето на одредбите од судскиот деловник и Законот за управување и движењето на предметите. Значи, комисијата имаше обврска да констатира одредени состојби. Дали АКМИС системот функционира, дали има одредени слабости. Тоа е напишано во законот, а понатаму, како што кажа и министерот, надлежните институции ќе утврдат дали констатираните состојби исполнуваат законски битија на одредени инкриминации согласно кривичниот закон. И она што го напомена претходно вашиот колега, доколку се констатира дека на овој начин е злоупотребена евентуално автоматската распределба, бидејќи согласно Законот за управување и движење на предмети, членовите 2, 3 и 4, секој има право, односно секој предмет мора да биде подлежен на автоматска распределба на предметите и доделувањето мора да биде на случаен, односно природен судија. Ако се наруши тоа начело, односно доделувањето на предметот биде доделен на очекуван судија, овде станува збор дефинитивно за повреда на Европската конвенција за човекови права за постапување на непристрасен и независен суд пред фер судење. Дали разговаравте со судиите и дали ги прашавте зошто кога се случувало вакво незаконско распределување на случаите немало никаква реакција од нивна страна? Не, предмет не беше разговорите со судиите, предмет беше имплементацијата, нели, на овие одредби од судскиот деловник, значи директно, активно согледување на состојбата во самите уписници. Реков дека и тоа министерот го кажа за пошироката јавност, тоа се уписниците спорните кои што беа наведени КПП, тоа се уписниците на судијата на претходна постапка, притвореничките предмети, уписникот КС, тоа се предметите по кривичен совет кој што одлучува и кој што министерот, нели, ја кажа процедурата. покрај непосредниот увид во уписникот и непосреден увид во самата функционалност на АКМЕС системот. Значи, непосредно беа подложени на проверка системите како функционираат и дали АКМЕС системот е имплементиран, односно модулите кои што се оперативни во тој дел. Министерот не сакаше да спомнува имиња, меѓутоа можете ли да ми кажете, Кривичниот суд, овој период што беше предмет на анализа, колку претседатели на судот? Па мислам, пошироката јавност знае дека тоа е, министерот го кажа на почетокот во своето излагање, 2016 и 2017 година беа предмет на обсервација. А вам ви е добро познато кои во овој временски период биле претседатели и вршители на должности. Нели, еден претседател и двајца вршители на должности. Тоа е ноторен факт кој што е познат пошироката јавност. И во Врховен во овој период исто така? Исто, исто. Ама имало изгледа неправилности и пред овие години. Оти спомена министерот дека во Кривичен од 2013 имала некоја процедура и после тоа се е напуштено. Во 2013 министерот го презентираше ставот на комисијата дека во 2013 годишниот распоред за работа, односно внатрешните процедури, и од тој момент па наваму не се донесени актите, што остава сомнеж зошто тоа е направено. Бидејќи согласно Законот за управување и движење на предметите, внатрешните процедури се обврска на годишно ниво да бидат донесени од страна на раководните структури на судот и понатаму месечно да се подготвуваат месечните извештаи, што во самата констатација на записникот беше нотирано дека тоа не е правено. Што понатаму има во изминатите години и дали е злоупотребен системот, тоа може да биде направено како дополнителна анализа или контрола. Во извештајот ли одговорност од Судскиот совет со оглед на тоа што во повеќе наврати тие излегуваа со и изјави, меѓутоа и соопштенија дека се почитува АКМЕС системот? Не ми е позната таквата констатација на членовите на Судскиот совет, но согласно Законот за управување и движењето на предметите, секој повисок суд, и апелациониот и Врховниот суд имаат свои одговорности во надлежностите на постојана контрола и надзор на управувањето и движењето на предметите согласно Законот за управување на движење на предметите, а во таа насока по хиерархиска поставеност и судијата известител во Судскиот совет има своја надлежност во делот на правилното управување со движењето на предметите и нивната распределба. Во извештајот вика да се сомневаше дека се распределувале предмети кај подобни суди. Со ова се докажа тоа? Ние констатиравме функционалност на АКМИС системот и мислам дека од она што беше презентирано од страна на министерот доволно кажува дека во уписникот КПП и уписникот КС апсолутно не е имплементиран АКМИС системот. Тоа доволно зборува дека наместо да, нели, случаен избор на судија, имате очекуван судија кога немате автоматска распределба на предметот.